Почитувани сограѓани, денешнава пресконференција е дел од редовните активности на Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН. Како што и самите можете да видите, ова наше обраќање, упатено до градоначалникот на општина Струмица, го реализираме од руинираното и запуштено спортско игралиште. Цел на оваа пресконференција е подигнување на свеста на одговорните структури во градот, кај кои што евидентно се чувства потреба од стекнување дополнителни сознанија за важноста на спортот и спортските активности како значени чинители во секое современо обштество. Од тие причини укажуваме на следново. Градоначалникот на општина Струмица да поведе повеќе грижа за веќе постоечките спортски терени во градот, кои што се во негова надлежност. За нас е сосема неразбирлива покажаната пасивност и индулентност за состојбата во кој што се наоѓаат дел од спортските терени во градот Струмица. Особено остануваме збунети од покажаната незаинтересираност на градоначалникот кон спортот и спортските активности кои што се важен дел од животот на секој поединец. Посебно ваквата констатација се однесува на младата популација која што при формирањето на сопствениот интегритет и идентитет вградува значени елементи кои што произлегуваат од спортот. Во своите програмски определби, Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМН посебно место има определено за спортот и за сите други активности, поврзани со оваа значена човекова дејност. Од тука, почитуван градоначалниче на општина Струмица, за нас слоганот «Во здраво тело, здрав дух» не е обична флоскула, туку на собрано, драгоцено искуство од предходните генерации за кои што морате да поведете многу повеќе грижа и внимание. Според тоа, денешнава пресконференција ја користиме како можност да укажеме на тоа дека градоначалникот на општина Струмица во годишните планови за активности да вметне проекти за ревитализација на сите руинирани и запуштени спортски терени во градот, со што ќе овозможиме на младата популација пристап до спортот и спортските активности.